Па видете, ова не е прв пат Мицковски и неговата партија да го да ме споменуваат мене. И во кампањата за претседателските избори имаа спотови каде што се споменував јас. Со ваквата негативна кампања сметам дека прават повеќе штета на својата партија. Партиите добиваат државни пари за да ја рекламираат својата програма и своите кандидати. Со оглед дека јас не сум кандидат за пратеник на друга политичка партија, произлегува дека тие го злоупотребуваат, ги злоупотребуваат парите на даночните обврзници. Освен тоа, мојата работа е позитивно оценета од State Department, од Европската Унија и ОПСЕ. Во третиот конечен извештај на ОПСЕ е јасно наведено дека начинот на кој јас сум ја водела постапката и начинот на кој што беа изведувани доказите во предметот познат во јавноста под кодно име Тенк треба да служи пример на другите судии. Конечно, со ваквата кампања Мицковски покажува дека не е за борба против организираниот криминал и корупција. И може би, тој како кандидат за премиер, јасно покажува дека ќе го штити криминалот и ќе поддржува судии кои ќе работаат спротивно на закон. Треба јасно да посочи, да каже дали поддржува судии кои што чесно, со интегритет ја вршат работата, или може би поддржува судии кои ќе работаат сосема спротивно на законот.